Од 2008 Зоран Заев бара повлекување на аболицијата. Тогаш не ми беше дадена правна можност да ја повлечам аболицијата, ниту бев прашан за ова работа. Сега имам правна можност и ја обжалив пред апелација и пред Страсбур. И аболицијата 2008, ако ми се даде можност, веднаш ќе побарам да биде повлечена, или ако има било каква можност, Ѓорги Иванов или било кој во оваа земја, барам да биде укината. Аболицијата, дадена од страна на председателот Црвенковски, нема да ја коментирам во јавност. Тоа е сепак негово уставно и законско право.